Денес, заедно со дел од мојот тим, бевме во посета на ОВР Прилеп, при што посетивме оделението во Кривогаштани и оделението во Ропотово. Сакам да најпрвен ви се извинам заради тоа што доцнам повеќе од еден час. Доцнам заради тоа што моите работни обврски секој дневно започнуваат негде отприлика околу 8 часот сум на работа и во текот на вчерашниот ден добив правосилна пресуда, со која што правосилна пресуда Управниот суд ми потврди дека одлуката која што беше донесена од моја страна во однос на одреден акт за поставување на командир на оделението во Ропотово и началник на полициската станица во Прилеп мораат и треба да бидат поставени на предметните позиции заради тоа што одредбите од законот се такви какви што се и беше од страна на Управниот суд беше потврдено моето решение кое што го донесов како министр за внатрешни работи, а при тоа беше поништена одлуката на владата на Република Македонија и во текот на утринските часови со службите во текот на вчерашниот ден бевме договорени дека треба да го добијам решението за поставување на командир на полициската станица во Прилеп. Формално, правно, јас го подпишувам тоа решение за поставување на командир во полициската станица во Прилеп, но истото не ми беше дадено од страна на директорот на Бирото за јавна безбедност, заради тоа што истиот оцени дека требало првен да биде запознаен со таквиот акт и кратко му било времето за да се запознае во текот на денешниот ден и заради тоа полициската станица во Прилеп се уште нема командир согласно систематизација и согласно решение по одлука донесена од страна на Советот на Општина Прилеп, заради тоа што командирот денеска дое на работа негде од прилеку околу 9:40, така нешто, 9:35, 9:40, ќе утврдиме тоа согласно камерите кои што ги има во Министерството, и истиот реши да не ми го достави решението кое што јас како министер, согласно одредбите од закон, не оти така ми текнало, имам право, но и должност да го подпишам, за да денес овде имаме согласно закон и согласно решение, а и согласно, ова е многу битно, согласно правосилна пресуда донесена од страна на Управниот суд, командир на полициска станица Прилеп. Сакам јавноста да знае дека директорот на Бирото за јавна безбедност денес ми оневозможи, односно им оневозможи на прилепчани да имаат командир согласно закон кој што е при тоа одбран од страна на Советот во Општина Прилеп. Е сега, тоа е едната правосилна пресуда која што е поврзана со ОВР Прилеп, а при тоа денес овде нема командир заради тоа што директорот реши да дое на работа отприлика негде околу 9:40 и истиот сакаше да биде запознаен лично со решението кое што го подпишувам само јас и само јас имам право, но воедно и должност да го подпишам. Сакам јавноста да го знае тоа. Е, се, тоа е една работа. Втора работа која што е поврзана исто во рамки на ОВР Прилеп е што сум благодарен на Управниот суд што реши да донесе пресуда согласно закон и при тоа одлуката со која што владата ми поништи решение за отказ заради тоа што предходниот командир на полициско оделение Ропотово користел огнено оружје, пукал кај што не требало да пука, се пукал у воздух или не знам кај пукал, небитно, беше доби отказно решение од моја страна заради тоа што постапало согласно закон. Владата го поништи тоа решение. Управниот суд ја поништи одлуката на владата, така да повеќе овој кој што окршал законот, при тоа бил дел од службите во Министерството за внатрешни работи, нема да има можност да окрши законот на позиција командир на полициско оделение Ропотово. Е сега, во изминатиот период, предходната недела, бев обвинет дека откога јас сум министер за внатрешни работи,
била зголемена несигурността од аспект на безбедност на територија на Овар Прилеп. Вака би сакал сега да ги прочитаме бројките кои што ми беа кажани, а се поврзани со безбедноста на територија на Овар Прилеп во изминативе година дена, да речем, особено во изминативе 3 месеци. И бројот на пријавени кривични дела во период од 1.1.24 до 1.4.24 е во намалување. Во месец јануар имаме 117, месец февруари 111, месец март 109. Имаме зголемен број на поднесени кривични пријави јануари 29, февруари 39, март 67. Имаме намален број на пријавени кривични дела со непознат сторител од општ криминалитет јануари 93, февруари 82, март 56. Имаме зголемена ефикасност на расветлување јануари 5%, февруари 12%, март 25%. И тоа се генерално вака бројките. И им благодарам на полицијските службеници во ОВР Прилеп заради тоа што тие се тие кои што се заслужни за намалување или зголемување на овие бројки во зависност од тоа дали е во корист на граѓаните на општина Прилеп или не е во корист на граѓаните на општина Прилеп. Тоа не е заслуга на министерот, тоа е заслуга на навработените во рамки на ОВР Прилеп. И им благодарам нив заради тоа што имаат по-добри позитивни резултати во овој дел. И да беа негативни, и да се позитивни, тоа не е заслуга на министерот, тоа е заслуга на луѓето кои што работат. И е многу битно да се каже и да се знае. Исто така во однос на опажарените возила во изминатиот период, бев известен дека, пошто бев исто нападна дека, ги опажарувале возилата од која министеров од ВМРО стана министер за внатрешни. Замислете. А во последниве години и два месеци имаме 15 опажарени возила, од кои мислам дека 3 се опажарени од кога јас сум министер за внатрешни. И тоа е факт, тоа се бројки. Тоа се бројки. Јавноста ги знае, граѓаните на Прилеп ги знаат, но целокупната македонска јавност е веќе ги чуе и ќе ги дознае. И тоа е факт. Но исто така е факт дека одредени политички партии во Република Македонија бесрамно лажат и бесрамно ги манипулираат граѓаните, а за сето тоа граѓаните ќе си го кажат тоа на кое што го мислат на денот на изборите. И мислам нека сите знаат што ќе кажат граѓаните, да сме живи и здрави само. Ако имате прашања, повелете. Ви стоам на располагање. Да, со видите кај автомобилите сме, што ќе се прави за мене понадаму за да се стопира трендот, по еден автомобил месечно да се запали. Ќе се превземе се што треба да се превземе за да одговорност има име и презиме. И во иднина граѓаните ќе видат со своји очи дека одговорноста ќе има име и презиме. Се што треба се превземе, ќе се превземе. Чуда преку ден нема да се случат. Ќе треба време да помине, кога луѓето ќе видат дека секое едно действие, секое еден кривично правен настан кој што ќе биде превземен на штета на македонските граѓани, заврши како што треба во законите постапка, два пати ќе остави прстот на чело и ќе размисли дали ќе направи туку така лесно нешто или нема да го направи. Ова беззаконие и хаос, кои што се сведоци прилепчени, е заради тоа што помина еден тон афери, држава се краде како што се краде во континуитет, а при тоа никој не одговара. Ако како последица на криминални действија изминатиот период во континуитет, имаме 15 опожарени возила, ама тоа не е од која дое министеров од ВМРО. Така, тоа е и која беше предходно друг министер. Треба се запрашаме зошто е така, тоа не е случајно. Но верувајте ми дека со темелна работа, со посветено идење на работа во 8 сата, не во 9.44, со превземање на надлежности кои што се право и обврска по закон, за па кај, каде е у светот, ве молам, каде е у светот, оној кој што е предложен од министерот, така би требало да е, тоа е директорот на БЈБ, не му го дава решението на министерот да го подпише, а тој нема право да го држи кај се, кај го има тоа во светот. И при тоа, вие како директор на БЈБ ќе се повикувате на непостоечки прописи и ќе го држите дописот во ФИОКа и нема да му го дадете на министерот.
ќе направите такво нешто да сте на моје да сте на место на директорот. Не верувам, се сомнам да ќе направите. Ама верувајте ми, полека све да сме живи и здрави, да не чува Господ, се ќе биде. Полека. Тоа значи дека од утре ќе имаме командир на полициска станица на Лова Прилепчани. Да, значи од утре ќе имаме командир на полициска станица кој што е одбран од Прилепчани преку легитимитетот даден на советниците. Да, ќе имаме. Ако не го подпише, ако не ми го даде директорот, ќе изготвам ново, пак ќе го подпишам и ќе го доставам. Правото на подпис на решение на министерот не е на директорот. Нека му служи на чест тоа што се дрзна денеска да спречи Прилепчани да имаат началник согласно закон, односно командир согласно закон. Тој не гласаше во Прилеп, на друго место гласал. За личните карти, да објасните за во сабота, што најавите, дека тие што имаат напомнито 18 години? Сабота има повик од страна на Министерството за внатрешни работи, сите оние наши млади граѓани, кои што за прв пат вадат лична карта, да се упатат слободно, без закажување во рамки на управните служби на Министерството широм Македонија, во Скопје да се упатат во пунктот Пролет, за да можат да се фотографираат, да отпочне процесот на издавање на личен документ, за да можат да си го остварат без проблем правото на глас на наредниве и председателски и парламентарни избори кои што не чекаат. Имаме доволно време, не е многу голема бројка на овие наши млади граѓани кои што сега наполнили 18 години, а при тоа немаат извадено веќе документ за идентификација, така да без никаков проблем ова ќе го решиме за 3-4 дена, пошто ќе дадеме приоритет на овие наши млади луѓе. Колка е бројката? Не би можел точно да ви кажам сега, не сакам да ја сгрешам, ќе ја сообщиме до медиумите кој е број. Значи, вака, станува збор за број на млади граѓани кои што наполнили 18 години, а при тоа немаат лична карта или немаат патна исправа која што е важачка. За таа бројка на луѓе говорим. Сакаме да го овозможиме правото на глас на секој еден македонски граѓанин да може да си го реализира без проблем никога. И уште едно прашање, дали има некакви нови информации врска со обвиениот лекар во Скопје? Видете, ја слушнав она изјава на што била дадена вчера. Наистина, дека најблаго кажано, станува збор за катастрофална, непрофесионална изјава од страна на министер за внатрешни работи, во конкретниот случај дополнителен заменик министер, меѓутоа пак го има оној поиман министри во рамки на титулата која што работи. Еве, во овој момент можам да кажам само дека крајно непрофесионална изјава дадена од страна на министер за внатрешни работи. Со која што се надевам дека не ја загрози истрагата. Уште едно прашање, министер, дали ќе се забрзи процедурата на издавање на пасоши со оглед на тоа дека колку што имам јас сознание, Прилепски училишта доставени барања до Министерството за внатрешни работи за побрзо издавање на патни исправи за ученици кои што треба да реализираат редовни активности, односно екскурзии надвор од Македонија. И заради тие причини не можат во законскиот рок да ги реализира тие активности. Дали во тој поглед има можности да се забрза тој процес, прашуваат повеќе ми на Прилепчани што има такви деца? Јас ги разбирам и Прилепчани, ги разбирам и Кавадарчани, ги разбирам и Стружани, ги разбирам и Велешани, ги разбирам и Скопјани, ги разбирам и Гостиварчани, ги разбирам и Тетовчани. Отприлика намерно ги кажав овие градови, заради тоа што од сите овие градови, дали од основни, дали од средни училишта е побарано. Видете, владата, односно Министерството за транспорт, даде еден список со превозници и рече на брза трака ќе ги ставеле превозниците и се фалеш. А што правиме со сите овие други наши македонски граѓани кои што немаат патни исправи? Тесното грло е производството на патни исправи, тоа е факт. Јас никогаш досега не сум излегол да дадам лажна надеж и да дадам лажен факт надвор од реалноста на бројките кои што ги имаме. Факт е дека се реши проблемот во делот на итната постапка. Факт е дека се реши проблемот во делот на фотографирањето. Факт е дека се реши проблемот во делот на гужвите. И тоа се факти. Повеќе никој не ме прашува зошто нема гужви. Нема гужви, да, ама нема гужви заради тоа што добро менаџиравме, добро работевме и ги зголемивме капацитетите. Но никогаш не сум кажал дека ќе се реши проблемот да може секој да си го обезбеди пасошот кога му треба. Зошто? Заради тоа што тоа да не е така. Дневно можеме да произведеме максимум 3000 до 3200 пасоши. Зошто? Заради тоа што има две машини кои што работат и заради тоа што тие две машини со сати на работа максимални кои што ги имаме во две смени по максимално зголемување на сатите, толку може да произведат. И на вистина,
Много е лесно от позиция на премиер и на министър за транспорт да кажеш, дай му топката на министър за вътрешни, нека си я чука главата. Но тие се условите, които ще ги имаме, правиме се, правиме максимум да може да се излезе въпресред на всеки един гражданин. Знаете дека кажахме за не дай Боже ситуации, за не дай Боже за здравствени причини, слободно да се обратят и до мојот кабинет, и до кабинетот на заменикот, и до кабинетот на дополнителниот. Секогаш сме ги решили тие за не дай Боже ситуации најбрзо што можело. Никој никогаш не чекал да речеме фазла од ден-два за вакви ситуации и тоа е реалността. Да ги лажам своите граѓани, нема да ги лажам. Се што може да направиме, ќе направиме. Но сега јас да ги повикам сите да достават и после тоа да не може да завршиме работа, не можам да го направам. Својот народ, за разлика од други, не можам да си го лажам.